Ова беше едно од најкритичните места во градот, пред се поради породните дождови, поради поплавите, меѓутоа поради фрлањето на многу смети ѓубре од околината и околното население, па јави и апелова на кабиде да после чистењето на каналот да се внимала во околу фрлањето на шут и друг вид на ѓубре, бидејќи со стеснување на каналот се прават и големи проблеми кога имаме породни дождови. Бе извадени над 6000 метри кубни отпаден материјал кој мислам со во многу ќе допринеси за протокот и за припаѓање на дури на 50 годишни води што ги имавме минатиот период. Абе гледај што е ова, ова џаби да чиста и да правова не вреди, многу ѓубришта се фрла. Ова треба да се направи џаде, да личи малце, имаме болни деца, грибој ваќа, болести фаќа. А зошто фрла луѓе? Е зошто ти нема континер да дојди овде, каде го зема ѓубрево? Ама и река е, ова сака да се среди, срамота е. Срамота е ово, ова е миризба, ова е болест. Поплави влегува тука, сега брзо време имаше поплава, влезе внатре, сето внатре во куќата влезе, под куќата момче. Сега добро е момче. Задоволни? Да, задоволни. Ако треба уште пак, ама сега добро е многу богу и чистија.